Во организација на Здруженијето на Македонците од Егејскиот дел на Македонија Мирка Гинова од Штип и Сојузот на здруженијата Македон во Штип, денеска се одржа шестата средба на децата бегалци од Егејска Македонија. Од средбата беа испратени следниве пораки. Овие средби покажуваат дека Македонците постоиме, дека Македонците од сите делови на Македонија постојат. Она што денес се случи, всушност е обединување на сите Македонци. Ни дојдоа Македонци од сите страни на светот, го искажаа своите чувства, своето минато, меѓутоа и својот револт. Пратија порака на обединување и мислам дека ќе најдеме сила и начин ние Македонците да се обединиме. Единствено така можеме да опстоиме. Сме постоеле, верувам дека ќе продолжиме и така. Од Македон и овој пат беа потенцирани следниве барања. Остануваме посветени за трајно решавање на македонското прашање и бараме итно и безусловно продолжување на членството на Македонија во Обединетите нации и сите меѓународни организации под единственото уставно име Македонија. Остануваме посветени за враќање на граѓанските, имотните и наследните права на насилно прогонетите Македонци од Егејскиот дел на Македонија и нивните потомци. На присутните од името на општина Штип и се обрати и Весна Кожинкова, претседавач на Советот на општината. Денеска во овие турбулентни времиња, кога за жал сѐ уште се бориме за човечки правдини, како што вели еден стих од нашата химна, ние ја имаме одговорноста да истраеме во борбата да бидеме свои на своето, да го одржиме нашиот македонски идентитет. Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Ѓорги Сајковски рече дека Македонија го живее својот сон, не гласувајќи. Денес ние го живееме сонот кој што го има генерации пред нас. Сонот да имаме своја самостојна, независна, посебна држава. Сонот македонскиот народ да има своја држава. Сонот го остваривме пред 32 години. Имаме своја држава, имаме свои институции, имаме своја посебност.